Во моментот имаме околу 15 деца со 15 мајки, кои што се ковид позитивни, стабилни. Ги лекуваме поради евентуално можност за евентуална компликација, меѓутоа дел од нив веќе ги испишуваме. Во сосема стабилна состојба немаме ни едно во загрозувачка состојба и трендот на намалување се приметува и кај дечињата исто така. На бројот на заболевања.